С имплементация на нови проект за користение на топлинска енергия за грејење ќе се намали користењето на електричната енергија, мазото, огревното дрво, нафтата и така натаму, а ќе се зголеми безбедноста и сигурноста на дистрибутивната мрежа на електричната енергија. После 40 години постојање на рек Битола, топловодот од рек Битола влегува во Битола. Битола добива топлификацијски систем кој е проектиран да работи независно и да обезбеди топлинска енергија од 100 мегавати. Со завршувањето на изградбата на трасата на топловодот од рек Битола до тука, започнуваат нашите предизвици низ битолските улици.